Денес заедно со кандидатот за градоначалник Васил Пишев бевме во посета на Куклиш. Задоволен сум пред се затоа што кандидатот за градоначалник исказа желба да ги слушни проблемите на земјоделците и дел од програмата негова за следните локални избори навистина е посветена во решавање на суштински проблеми во однос на земјоделието тука во Струмици. Од тоа што можевме да го видиме од жителите на Куклиш, тие се интересираја околу неколку работи, прво околу проектот за земјоделски задруги и мислам дека е од суштинско значење македонското земјоделие конечно да се организира така како што на некој начин организира на земјоделието во Европа. Второ, беа заинтересирани да го слушнат процесот и постапката до каде со изградбата на Маркова река, со тоа што во овој крај ке се наводнуваат околу 400 хектари плодно земјиште во Куклиш и Куклишко. Од наша страна беше јасно кажено дека тоа е наш врвен приоритет и заедно со општината ќе го регулираме, односно ќе го изградиме до крајот на 2014 година. Веќе во ова година во програмата за рурален развој предвидени се средства за отпочнување на овој проект. Веднаш по завршувањето на експроприацијата, ние отпочнуваме со тендер за изведба и понатаму со градба. Ова е од суштинско значење за развој на земјоделството тука во Куклиш. Трета работа која исто така ја забележав е тоа дека во програмата на градоначалникот ставени се полските патчиња како приоритет на жителите од овој крај. Тоа на некој начин е барање кое долго време го доставуваат до сите институции жителите од овој крај. И ја конечно мислам дека со посветена работа на општината и со подршка од нашето министерство ќе се реши овој проблем со поставување на полските патчиња во Струмичко. Четвртата работа која исто така беше напомената на состанокот со земјоделците беше околу новата агроберза, односно индустријскиот дел каде што се планира на потегот помеѓу Куклиш Свидовица да се направи една индустријска зона каде што би се поставиле откупните пунктови, откупни центри за производителите, односно откупувачите на земјоделски производи и на истиот потек исто така ќе има и преработувачка индустрија во однос на земјоделието, што ќе донесе нов квалитет, но ќе донесе и дополнителна додатна вредност за земјоделскиот производ на жителите од Куклиш. Навистина сум задоволен од средбата и сигурен сум дека во наредниот период огромен дел од овие потреби на населението тука ќе го решиме. Сакам да кажам дека деновиве сме доста присутни тука заради невремето кое го зафати Струмичкиот дел. Пред два дена бевме лоцирани во Муртино и 11 екипи од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство работеа денонокино, се видоа со сите земјоделци и ја утврдија штетата која е настаната поединечно кај секој земјоделец каде што нивниот посев настрада од поплавите. Уште една екипа денес е останата во Муртино, а останатите екипи се во другите села кои настрадаја од поплавата. И мислам дека до недела, заклучно со понеделник, имаме еден детален извештај во однос на штетите кои настанаа од поплавите врз раноградинарските култури тука во Струмичко, а тоа ќе ни треба понатаму за да донесеме низа мерки со кои ќе помогнеме на земјоделците. Земјоделците знаат дека во нас имат стабилен и силен партнер. Јас уште еднаш сакам да кажам дека нема да ги оставиме сами да се борат со проблемите. Тука сме ние како министерство, како влада и секогаш ќе имат рамо за да се подпрат на нас.